Крлеш е главниот преносител на болеста позната помеѓу ветеринарите како бабезиоза. Заболуваат кучињата и говедата, а фокус на заболувањето е уништување на црвените крвни зрнца. Со тоа предизвикува анемија, животните, значи, одбиваат да се хранат, потоа многу често повраќаат. Самата урина е со црвена боја, бидејќи, значи, имаме големо количество на разрушени еритроцити. За докажување на оваа болест ќе ни послужи самата клиничка слика. Заболените животни се лекуваат со антибиотици. Третманот трае подолг временски период. Превентивата е многу важна, односно на самите животни треба да се постават репеленти, кои што, како ампули, на пример, и каишки, кои што да ги заштитат самите животни од кърлежи. Советот до сопствениците е задолжителното обезбедување на таканаречените репеленти. Истите се ставаат околу вратот на животните. Вака се штитат од напад на кърлежи, кои се главни преносители на паразитот, предизвикувач на тешката анемија кај животните.